Дали конечно хартиените упати, рецепти и лекарски извештаи ќе заминат во историјата? Деновиве на ЕНЕР ќе бидат поставени измените на Законот за евиденции во здравството, кој предвидува секој пациент да има електронско здравствено досие, најави Азир Алиу. Нема повеќе чекање со цела папка документи пред ординација, а за сите интервенции и прегледи во приватни установи увид ќе имаат и лекари во државните болници и обратно. Све ќе биде дигитално и пациентот само треба да се појави во здравствена институција со ID на пациентот, лекарот ќе има пристап до досие и до целиот историјат здравствен на пациентот. Исто така, сите податоци ќе бидат чувани на централизирана база на податоци, која што и физички пациентот не треба да носи ништо од една институција во друга, колку и да се тие далечни од местото на живеење. Со овој закон ќе биде уредена и телемедицината, која за почеток ќе биде пилот проект во Дебар, Делчево и Скопје, а потоа ќе биде уредена на национално ниво. Во посебни центри пациентот ќе оди и преку видео врска ќе биде поврзан со соодветен специјалист. Значи, ќе има и мобилна апликација која што ќе се поврзува директно со матичниот лекар и матичниот лекар може и во дистанца и да препишува и да се консултира со пациентот. Очекувањата се дека со овој закон не само што посигурно ќе се управува со податоците на пациентите, туку ќе има и подобар квалитет на здравствените услуги. Сања Димитровска, Сител телевизија.